Се стабилизира бројот на заболени лица од коронавирусот во Кочани, откако скоро цела недела нема евидентирано ново заболени. Според извештајот од Министерството за здравство, во целиот источен регион во изминатото деноноќие не е евидентиран ниту еден нов случај на заразен од ковид-19, така што состојбата постепено се смирува. Во изминатиот период, на подрачјето што го покрива Центарот за јавно здравје од Кочани, имаше 28 заболени од коронавирус, а од нив 15 се веќе излекувани. Од ресорното министерство информираа дека во изминатите 24 часа биле направени 314 тестирања, при што потврдени се 20 нови случаи, и тоа во Скопје 11, во Велес три, по два во Кавадарци и Гостивар и едно лице во Куманово. Владата информираше дека на последната седница донела одлука за ограничување на движењето на граѓаните на територијата на целата држава за време на првомајските празници. На 1-ви, 2-ри и 3-ти мај, односно в петок, сабота и недела, забраната за движење во целата држава ќе почнува во 14 часот, а ќе трае до 5 часот наутро следниот ден. За лицата над 67 годишна возраст, в петок, сабота и недела ќе биде дозволено движење од 5 до 11 часот наутро. Сите деца и млади лица до 18 години пак во трите дена ќе можат да излегуваат од 12 до 14 часот. На сила остануваат сите други мерки за заштита од ковид-19, што претходно ги донесе владата.